Неодговорните изјави од страна на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски можат да предизвикаат сериозни инциденти и последици по безбедноста на Република Македонија. Затоа ги повикуваме сите политички субјекти да дејствуваат во насока на смирување на состојбата, а не на нејзино потпалување. Ваквата чувствителна состојба во нашата држава уште повеќе се продлабочува со натамошното одолговлекување на давањето мандат од страна на претседателот Ѓорѓе Иванов за состав на новата влада. Затоа го повикуваме претседателот на државата Иванов веднаш да го додели мандатот за состав на новата влада на Република Македонија. Воедно го повикуваме претседателот на СДСМ Зоран Заев како следен мандатор да биде внимателен и да го држи своето ветување дека нема да биде прифатено ниту едно барање од таканаречената тиранска платформа која што излегува надвор од рамките на Уставот на Република Македонија, како и надвор од потребите на македонските граѓани.